Предлогот на француското претседателство за деблокада на нашиот европски пат во ваква форма каква што е во моментов е неприфатлив, изјави премиерот Ковачевски по завршување на самитот ЕУ Западен Балкан. Продолжува штрајкот и во јавниот сектор во Охрид, очекуваме платите да бидат линеарно зголемени по примерот на град Скопје и што побрзо формирање на локален економско-социјален совет, истакна Маслов. Охридската цреша ќе се извезува надвор од Балканот, се очекува и повисока откупна цена. Спасители ќе има на плажите под концесија, на слободните се препорачува патроли. Времето утре сончево со температура од 15 до 32 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.